Negden kilometar vzdušna linija od Ohridskoto jezero i samo 500 metri od prvoto naseljeno mesto se naođa struškata deponija. Тука почнало да се таложи ѓубрето од струга и од вевчани од 2006-та. Отпадот е најразличен и нема селекција. Гуми, пластика, бела техника, стакло, разновиден домашен, но и индустријски отпад. По 12 години, оваа депонија е голема колку речиси 4 фудбалски игралишта, висока колку зграда од 5 ката и секоја година расте најмалку колку еден кошаркарски центар. Нашето барање беше веднаш да се спречи со депонирање на смет на оваа локација и да се избере некоја безбедна локација. Се донесе одлука од страна на владата за итна помош на општината во тој дел. Таа одлука гледаме и до ден денес, карактерот, итноста на таа одлука не е испочитувана и до ден денес не е целосно спроведена. Сметот мора да се собира. Значи, ние како комунално предпријатие не можеме да го ставиме сметот несобран. Таа ни е примарна дејност. Кога ни определила општината локација за времена депонија, ние мораме сметот да го носиме на времената депонија. Ние депонираме околу 11.000 тони смет на годишно ниво. Тоа се отприлика околу 40.000 кубни метри. Тоа е подигање на депонијата за 2 метри во висина на годишно ниво. Локацијата која експертите на консултантската фирма Envироплан, ангажирана од Министерството за животна средина, ја посочија како најсоодветна за изградба на Центар за управување со отпадот во југозападниот регион, е на 2 километри од целото Годивје. Тоа се 25 хектари приватна земја во собственост на мештаните. Според официјалните податоци, во општина Дебарца живеат околу 3500 жители, но многумина се иселени во соседните општини или во Скопје. Сепак едногласно се спротиставија на референдумот против изградбата на регионален центар за управување со отпад во Дебарца. Целокупното подрачје на Дебарца е суи генерис оригинална природа, различен биодиверзитет, нечепната природа и можам да кажам дека целокупното подрачје на Дебарца треба да биде прогласено за својевиден споменик на природата. Второ, Дебарца, целокупното подрачје на Дебарца е дел од сливното подрачје на Охридското езеро. А Охридското езеро нашиот природен бисер, кој што е заштитен од страна на УНЕСКО, односно е светско природно наследство. Сите водотеци од тука, преку реката Сатеска, се вливаат директно во Охридското езеро. Само за едно е водено сметка. На некој начин оваа локација, ако го земете вие сега југозападниот планински регион, како цел регион, и ако го земете Шестарот и завртите со Шестарот, оваа локација некаде доаѓа на средината и може би се пошло само од економскиот параметар, односно критериум, транспортните трошоци, инаку ниту еден друг еколошки критериум не е запазен.